Како се грижиш ти за планетата Земја? Па, навистина, мислам дека можам повеќе да се грижам за планетата Земја, но сега за сега пробувам никогаш да не фрлам, значи, наоколу на земја. Би сакала малку да намалам со возење кола, можеби. Сега за сега. И не знам, би сакала да видам како би можела некако така да се направи zero waste некој период да пробам. Е, сега, не знам, тоа би ми се идеите, а сега за сега не, мислам дека не правам доволно. Со трудење да рециклираме колку што повеќе можеме. Конкретно јас користам таму каде што можам повеќе стакло или метал, као цевки метални и слично. Да, исто и јас со металните цевки се трудам повеќе да ги користам. Да. Како се грижиш за планетата Земја? Па, ја мислам дека е многу битен проблем и баш појќе за нас младите, пошто ние ќе го експериенцираме иднината на планетата и за грижење нема многу јас што можам да направам. Ама тоа што можам, правам, мислам, најминимално, можеме да не фрлиме џубре, можеме да не користиме многу струја. Мислам, нема толку ефект, плюс кога видиш компаниите големи што прават, ама тоа што можеш да го правиш, го правиш, иако не е многу. Кога и да можам, односно скоро секогаш возам велосипед наместо кола. И засадувам дрва. Возам велосипед, пешачам насекаде и гледам да користам колку што може повеќе јавен превоз. Дали рециклираш или реупотребуваш предмети? Тегли рециклирам многу, користам цело време за секаква намена, наместо пластични за пренесување. И друго не практикувам. Па, за реупотреба би рекла дека да, бидејќи пробувам, на пример, делиштата што ги користам, доколку веќе се нешто скинати или, не знам, веќе не ми се допаѓаат како изгледаат, пробувам да не ги фрлам, дали да ги дадам на некого или да ги, не знам, прекројам, нешто да сменам на нив, за да можам повторно да им дадам некој нов живот. Би рекла дека пластика и стакло малку полесно се рециклираат, отколку, на пример, некои предмети што не знам, не сум сигурна во која канта конкретно да ги ставам. Малку сум, не знам, треба повеќе некако да истражам за тоа. Но да, би рекла дека може да се подобри дефинитивно. Да, колку што можам повеќе, да. На пример, некои шишиња од шампон или такви работи, ако се рециклирачки, да. Па, искрено не, затоа што нема многу опции за рециклирање, а за реупотреба кога може, да. Немаш опции за рециклирање во Куманово или немаш во Скопје? Да, во Куманово нема толку. Нема доволно контејнери, мислиш? Да. Па јас, озбилно, јас сум од Струга и Струга немаме џубре, така, контејнери за рециклирање. Скопје имам гледано неколку и кога видам да рециклирам, ама ретко, многу ретко. Значи, толку имаат можности. Не е ко другите држави. Дали во последниве година дена си засадил дрво, семе, нешто? Не сум засадил ништо, но порано имам засадено од активности на училиште. Па да, јас живеам во куќа, имам двор и си садам со мајка ми секоја пролет некои цвеќенца во она. Е, дрво конкретно немам засадено, не е толку голем, но во викендицата да, си садиме и нешто повеќе од така цвеќенца. Да, пред два дена имаше акција на засадување на дрва во Куманово, така да учествував во таа акција. Јас дома. И јас исто. Така, во мојот двор, да. Да. Не, имам цвеќиња дома, ама иначе нешто друго не.